Сега на линија ги имаме од различни места, Мерсиха и Ерхан, брат и сестра, рековме. Добар ден, добро ни дојдовте. Добар ден, добро најдовме. Добар ден, добро најдовме. Кој каде се наоѓа сега? Двајцата во своите домови? Апсолутно, да. Што? Јас во аеродромо на центар и така. Убаво. Што беше ова што го чувме? Прво да го прокоментираме, па потоа да си започнеме со другите муабети. И кога го снимавте? Ајде, еве, ако не јас да ја навам номерата. Значи, тоа е композиција Султан се вика. Композицијата е напишана од турскиот композитор и пианист, многу познат во светот, Фахир Адакоглу. Таа тема, искрено, ние може би повеќе од 20-тина години, како што ја знаеме, и одамна ми се вртела некако во главата дека еден ден убаво би било да ја интерпретираме, да ја изведуваме. И лани за прв пат, јас на еден концерт турски ја имам и јас направено за цел оркестар, а наменски сега е баш некако, однака, дека ни се допаѓа композицијата, ја направивме за трио, Фуцвајко го и нашиот драг татко, бидејќи ова е истори прв пат да свиреме како трио заеднички. Да, прв пат? Да. Бидејќи, еве, долги години татко минели со мандолинскиот, со неговата кариера, сестра ми во филхармонија, ја во училиште во музичко и покрај моите оркестри. И прв пат, еве, сега оваа ситуација не наведе да се споим, иако ни ова долгогодишна желба за да музицираме заедно тројцата. Што значи, повторно се сведува на тоа дека ова необична ситуација во која што се најдовме сите, беше на некој начин поволна за уметниците? Секако. На некој начин, да. Спомена Ерхан, е уште еднаш официјално да кажеме, значи дека Мерсиха е харфистка, прва харфа, така, во Македонската филхармонија. Ерхан вчера во телефонскиот разговор ми рече дека бил учителка по виолина. Да, јас работам, значи, како наставник, професор по виолина и камерна музика во Државно музичко-балетскиот училишен центар Илија Николовски Луј. Тоа ми е матичната куќа што се вели. А другото се што се случува во однос на професионалниот план, значи мандолинскиот оркестар, гудачиот камерен оркестар Арко, тоа, иако ми е дел од професијата, али е повеќе задоволство, ентузијазам и така. Кажете ми сега, дали сите во вашето семејство се музичари? Па да речам дека, нели, покрај нас тројца музичари, мајка ми е четвртиот музички критичар, би кажала. Та е најопасната. Да. Та секогаш знае кога нешто добро сме направили или не. Таа е тука зад сцената, што би се рекло, нели, зад завесата, која што секогаш е поддршка и која што ги трпи сите наши стресови. Иако ние си ја викаме дека она знае да биде и соло пејач. Затоа што од кога знаеме во наша професија, нели, ние немаме од до, дури во училишните денови, па ни ден денес, нели, како работно искуство. Знае како деца кога бевме, пак не дојдовте на ручек, па пак ова, па пак тој, така, ние се викаме соло пејач. Вие тројцата, на колку инструменти заедно свирите? Затоа што предпоставувам дека покрај овој примарниот инструмент што си го имате, сигурно ве бива и за други. Па, добро сега, може би професијата го наметнало тоа. Да, еве, јас кога работав со мандолинскиот оркестар, на времето свирев гитара таму. Ја уствари пев некои тие основолетка, тие денови, почнав да свирам гитара во мандолинскиот оркестар и така засеков мандолинското музицирање. Во касни години ја почнав да асистирам на татко ми. Покрај тоа мандолината ја познавам, пианото ни е инструмент што ни беше како задолжително облигаторен во средното музичко. Досега пиано, мандолина, гитара, виолина, така? И плюс тоа, еве сега искрено го искористив периодов, одамна имав желба, имам инструмент виола, па сега почнав да ја проучувам виолата, контрабасот малку го познавам покрај татко ми, така, но здрави. Сега за сега шест, одиме сега на Мерсиха, харфа? Јас 14 години изучував пијано, така да пијано... Го вроивме веќе? Го вроивме, добро. Па да, затоа што се пак се насочив кон харфата, меѓутоа, нели,
те уште можам да отсвирам, меѓутоа нели не онака како што го правам тоа на харфата. Мандолина, бидејќи јас бев член од мандолинскиот оркестар, значи јас можам да кажам помалку на инструменти дека знам да свирам, затоа што харфата, бидејќи беше нова кај нас, дојде нели во Македонија претходно не се изучуваше, може би сето моје внимание и сето моје време повеќе го посветив на харфата за да ги усовршувам вештините, нели, иако тоа ден денес исто го правам се уште, затоа што во оваа професија навистина нема доста и нема нешто што го знам и толку, затоа што ние сме како спортистите и постојано треба да се усовршуваме. Така да во тој период кога јас почнував да го изучувам овој инструмент, немаше воопшто никаква програма, план и затоа навистина требаше многу повеќе напор, труд, но и тоа, нели, кога има љубов и кога нешто се сака, се е успело. И плюс на овие 7 инструменти, има ли уште таткови, уште некој плюс што знае да свири? Освен веќе набројаните. А, да, има. Има, морам да признам дека татко ми во младите денови, кога имале бенд, не знам, Битол или точно каде, свирил на бубњеви. Свирил он на бубњеви, така да и денес ги имаме тие инструменти дома. А имаше многу добро сега скоро деноиве, бидејќи еве искористуваш моменти да се посветиш на себе, архивски некои VHS снимки најдов што ги префрлувам на DVD како дигитална архива и најдов една снимка од 2005 година кога бевме во Франција со мандолинскиот оркестар на еден фестивал и во една огромна катедрала преку 1500 луѓе имаше околу 70 музичари и ние го свиревме тешкото од Ѓорги Смокварски. И девојчето што требаше тапан да удира, не можеше да се најде. Девојчето мислам дека од Полска беше. И татко ми зема тапан да свири, така да беше многу интересно. Што значи, вие не сте трио, вие сте дефинитивно цел оркестар. Па да, по потреба која ќе затреба, да, може. Плюс, да се каже, еве, да. Рековте и мајка ви и пејачка, така и што... Да, и оно што е најинтересно, сите овие инструменти ги имаме дома. Значи карантинов може да трае колку сака, се си имате дома. Сестро, има плюс инструменти, али тие тек до прва треба да ги учиме. Стојат дома, али така, за наредни 50 години ќе ги зачуваме. Така, така. Тоа инструменти кои што Ерхан ги донел од Иднија. Да, точно. Донесов табла, донесов мрдангам, да, индиски ударни традиционални инструменти, точно, да. Значи, на некој уште ни името не им го знаеме, ама ќе им влеземе, така? Полека, да, абсолютно, да. Полека. Добро, ќе најдеме сега, има и туторијали и многу полесно се учи колку порано, така? Дефинитивно. Да. YouTube има се. Ние вака, знаете дека си играме и игрички во нашата емисија? Да. Да. Е, сега ќе направиме, бидејќи спомнавме дека сите возможни инструменти ги свирите, имаме квиз на тема инструменти. Со тоа што бидејќи сте двајца, јас ќе ви постам прашањето кој прв ќе одговори е победник, а тој што нема да го одговори тоа ќе биде предизвикан од другиот. За да ве мотивирам брзо да одговарате. Добро. Добро, пријавањето какво е, на копче, на што или со рака кревање? Па, знаеш што ми е проблем? Ние обично си играме со тенџере. Ова е едно од првите инструменти на кои што веројатно сите е во... Само каде ми е лажицата? Јас само на ова знам да свирам, да ви кажам. Ама некој ми е украл лажицата, што значи изгледа, не знам ни на тоа да свирам. Еве ми. Супер, искрај со тебе бенд ќе правиме, готово. Е, да. Како да не. За расипување прва сум. Обично правиме вака, ама бидејќи сега не знам кому му доцни овде тонот повеќе од вас двајца, затоа вие сакате со кревање рака, сакате одговорете како сакате. Битно е тоа што ќе изгуби, ќе биде предизвикан. Брати, сестра сте, многу добро се познавате. Мислете моја. Ја ќе ти кажам, ова е прв пат во животот да не се случува оваква работа. Види сега, за прв пат, нели сте направиле за и прв пат заедно сте свириле со таткови тројцата, така што... Така. Вонредна ситуација, да. Вонредни околности. Јас пред некој ден прочитав една многу убава мисла со која што апсолутно се согласувам, а тоа е дека стареме кога ќе престанеме да играме.
се додека играме, не стареме. На некој начин и вашето музицирање игра. Так. Така што и ова игра, темата е инструменти. Започнуваме, ученици. Сега јас сум учителката. Ајде. Ајде. Кои инструменти сочинуваат гудачки квартет? Кој прв? Ајде. Јас. Еве мерсика прва креначе. Баш кај женско, баш кај секој. Та, гудачки квартет, прва и втора, виолина, виола и чел, виолончел. Да не биде како она, снимајте чело, па челото не биде. А, не сум го знаела ова. Со се мај возможно. Да, има, искра, тоа има еден вид на времето кога снимале нели нашите концерти по оркестрите, посебно филхармонија се снимаат. И на времето имало нели режисерот дава инструкции која камера каде што и дали инструкции да ме снимате челата, звисејќи на виолончелата, овие челата. Ау, страшно, ама веројатно и возможно. Да. И па сега, професор е точен одговорот, така? Така? Јас сум мојот одговор беше точен. Што значи сега да чуеме мерсиха кој ќе е предизвикот? Што треба сега Ерхан да направи? Ерхан сега што да направи, што да направи? Освен салата. Да. Ерхан сега нека отсвири нешто еве на виолина. Што да му зададеме? Нешто на пример некоја македонска песна. Ајде. Македонска песна? Еве македонска песна, да. Ајде. Рековме инструментите тука ви се, супер. Јас молчам. Добро. Иначе искра јас недалеку тоа дека народната музика не ја сакам, но ете можеби сум се фокусирал и повеќе сум се насочил на класичната музика, ама ќе ви отсвирам една моја омилена што ми е песна. Така да еве малку да ве оплеменам со неколку тонови. Вака сега. Ерхан, камерманот овде си запеа, да ти кажам. Значи, убаво ни легна песничка. Топ. Нека ми простат народњаци, бе. Не сум народњак, али се надевам ете дека предизвикот одговорив на предизвикот на сестра ми. Апсолутно. Одиме со следното прашање. Кој лимен дувачки инструмент нема вентили? Ајде, Ерхан. Ајде, видиме. Тромбон. Токму така, што значи мерсиха сега, ќе прави што? Мерсиха? Ајде баш да се сети нешто од деца вака. Па она стално некои керефеки и такви правеше како дете. Палава беше. Сега ми текна нешто. Вака, ајде да пробаш да се го фатиш носот со едната рака. Ама раката позади тил да си ја свртиш и со устата да правиш како риба, онака, знаеш, онака, да си го фатиш носу со другата и како риба да си. Риба на суа. Да, риба на суа. Ајде. Ајде.
Првата харфа на македонска филхармонија, за што беше предизвик? А ти фина со него на виолина да свири, гледаш? Тоа браќата какви се? Одиме понатаму. Од кој тип на инструменти се сочинети околу две третина од симфонискиот оркестар? Ајде, мерсиха. Гудачи. Овде друго ми пишува. Жичани инструменти. Да, ето го професорот така вели. Да, окей е? Не е окей. Па сега правиот одговор би требало да биде гудачи, значи две третини, тука се нече виолините, виолите, виолончелата, контрабасите. Тој го носат целиот корпус на оркестарот. А сега во жичани тука спаѓаат и други харфата, еве да кажеме, жичан инструмент. Иначе генерално гудачите се најбројни во оркестарот, во било кој оркестар. Што Особено, значи? Ако некое дело не е напишано, не знам за посебен состав. Што значи? Мерсиха е во право. Се... Так. Мерсиха го кажа точниот одговор, да. Што значи сега, Ерхан, што ќе прави? Ерхан, што ме он мене така ми направи, сега нека ги мрда он ушите. Ама без раце. Како бе да ги мрдам ушите? Така, без раце, не така да правиш. Така да ги мрдаш ушите. Не ме запркавај. Епа, кога јас можам носот да си го фрам. Ами јас не можам да ги мрдам, да видам, вие можете. Чекај, вака, да ги симнам очилава за да биде... Чекај да видиме, да зумираме. Ајде, ајде. Значи сега не дај вака, чело, дај уво сега работава, а? Вака? Ајде да видам, јас не нешто зумирам. Вака? Не мрда. Или? Ај, веќе мрда. А, мрдна, мрдна. Ова не ми текнало до сега. Кај ти текна тоа. Е, се, ова треба да прашаме некој доктор, зошто десното ти мрда, а левото не. А, не знам, може би, што знам, вратата ми е од тука, па не знам, рефлексија има, може да не се гледа. Да, дедешња, не знам, сигурно има некое може, логично леснување. Може научен доктор на оториноларинголог, може. Да. Може. Да, ке да... се закажам мој термин сега, мој термин кај да и ќе ги пуштат сега. Да, да ќе те закажат за 2023 година. Може. Ти со време да до си го случи. До тогаш може другото уво ќе почне да му мрда. Да, до тогаш може би. Да, и третото уво. Како се вика рускиот жичан инструмент, кој има триаголнесто тело и е измислен кон крајот на 17-тиот век. Поверете, професоре. Па сега, предпоставувам дека прашањето се однесува на инструментот балалајка. Токму така. И сега тука да се надобрзам дека има прим балалајка, сопран балалајка, тенор балалајка, бас балалајка. И тие се како жичаните инструменти, како што има прва мандолина, втора мандолина од трзачките инструменти и постојат многу големи оркестри такви со балалајки што се. И тоа се една специфика на русите, мислам, тоа им е во традицијата и од фолклорот, а сепак има и многу добри класични големи оркестри што постојат, мислам, нека и ден денес, така да баш е прекрасен инструмент и многу баво звучи. Многу сакам вака преку игра, кога си се едуцираме и дознаваме нешто ново. И многу сакам да видам кој е следниот предизвик за Мерсиха. Аха. Фо-фо. Ај, ти долго време се мислиш тоа околу јогата, нешто безвеза нарачуваше по интернет ова она. Ајде да те видам на една нога да стоиш, има една сана, мислам дека се викаше дрво. Ја на една нога стоиш, а другата под 45 степени како до Аѓагол. И да ми доловиш на харфата вода, како вода жубори вода на харфата. На една нога да стоиш и харфа да ми доловиш вода. Во секое време може да... Во секое време може да ти снема интернет, Мерсиха, да знаеш.
Можеш да се вадиш на тоа, да. Паднал интернетот. Не се... Искра, кога почнав да свирам харфа, имаше многу предизвици, за кои што многу пати можев да се откажам. Меѓутоа, истрајам до крај. И овој предизвик го прифаќам. Една нога, само другата да... под другата нога и водата над харфата. Сега. Звук, сега, да. Сега. Водо... Нијагарени водопади. Да се гледа, така? Е, се гледа? Се гледа. Да, добро. И сега водата? Зубори. Добро. Зубори водата. Да, не добро. 5+. Да. Добро е тројка сега, Ерхан, не е фер. Не, добро. Мислам дека со оглед на тоа дека сепак се снајде и еве ова ќе биде предизвик нов за да почне стварно јога да вежба малце поинтензивно и така да ајде може ај 4+. Ајде 4+. 4+. 4+ е еднакво на 5-. Да знаеш. 5-. Така. 5-. Јас се слагам. Да си се утешиме. За кој дувачки да инструмент? А, извини. Само да не е академска петка. А. Не. Туди. За кој дувачки инструмент со двојно јазиче Моцарт напишал концерт кој беше кој бил изгубен до неодамна? Значи Моцарт имал напишано, а дури неодамна е откриен сушност тој концерт за инструмент со двојно јазиче. Така, тоа е дупли јазик, значи дупли јазик се мисли. Добро. Ова за фагот. Овде ми пишува обоа. Обоа? Така да. Ли? Добро. Погрешен одговор. Ова не го знаев. Не го знаев ни јас. Сигурно е точно? Ај се, двајца, да нема кој кого да предизвика. Одиме со следното. На пијаното има 52 бели... Не е дирки. Како е на македонски? Како е на македонски? Типки? Обично дирки ги користи, клавиши, не знам, клавиши сега. Клавиши, не ги ајде. Клавиши, да речем. 52 бели. Колку има црни? Епа има 36. Така е, што значи сега мерсиха треба на глава да дуби или што да прави? Сега мерсиха? Йога, а? Пак ли йога? Не знам. Нирвар, ептен ќе усоврши веќе йога. Да не ја батали музиката после. Она може вака. Да. Ајде, ние сме навикнати сите, нели, сме учели и така ни е јазикот таков и генерално во светот читаме од лево према десно, така. Ајде да земеш некоја книга таму и да читаш од десно према лево. Уствари не вака. Од десно према лево да не ги кажеш имињата на татко ми, мајка ми, твоето и моето од десно и на Искра. Името од десно кон лево. Искра, не ли се ова многу задачи во едно? Тоа се арапите и евреите имаат писмото, они читаат од десно према лево, така да еве ти се ваков предизвик. Од десно према лево да не ги кажеш сите имиња. Ајде, сега ќе почнам од моето. Ајде. Мерсиха. Ахи Срем. Браво! Сремска Митровица. Ерхан. Нахре. Знаеш ли на колку има ова тешко? Одлично. Да, без да запише. Рамадан. Малку подолго е тоа. Надамар. Добро. Надамар, така. Мајка ми е Шејме. Емиеш. Да, малце. Браво. Да. Добро. И Искра. Аск... Не. Иск... Аркски. Аркски. Да.
браво, браво. Ајде сега цела книга на опачки да ни прочиташ. А не. Не, не. Дечки су... Ана Каренина? Ајде. Ана Каренина? Не, доволно името, доволно името. Ана е Ана. Да. Каренина. На. Ани... Ани... Чекай да си запишам јас. Лесно е кој ќе запишеш. Да. Како? Ани наре... Ерак. Ми Тарзан Јуджен. Така е нега. Одлично, да. Ана Каранина е сепак пократка книга. Ако ти дадеме за наупаку читање, ќе ти дадеме Војна и мир. Па тоа да трае. Јас се слушам. Може, може. Супер. Дечки, да ви кажам, многу бевте забавни, многу бевте интересни. Јас барем уживав со вас. Се надевам дека и вие. Дали вие би предизвикале некого и ова истото да го прави, не истото, нешто слично, или дамбетер во нашата емисија? Ајде, сестра ми, еве, сестра ми нека одлучи. А јас мислев да ја предизвикаме за пак. Не, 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 јас не си превземам одговорност. Да, значи некој со кој што е понатаму ќе останеш во добри односи, да не би го расипам пријателството сега. Не знам сега ми доаѓаат многу луѓе вака. Ако не ми треба многу емисии секој ден. Пример Диран Тавитиан. Запишуваш? Запишуваш, добро. А мора да се надоврзам, немаш појма, е, искра ова да ти кажам, еве што ти е брат и сестра. Значи, прва особа кога предложи ми помислев на Дики. Дики ни е наш драг пријател и другар. Значи, и ми помена из глава Дики. А мене ми е школски другари и навистина многу добро другарувам и соработуваме. Навистина е супер човек. Супер! Што да прави? Што да го предизвикаме, кажете ми? Најинтересно е ако има тераса, ама не знам каде живе, дали има тераса. Да, да, да. Да. Има? Па сега не знам до толку. Не знам, да. Ништо, ние ќе го поканиме, а до тогаш вие ќе смисли да предизвик, па ќе стапиме во контакт, може да ве вклучиме и да го предизвикате на лице место. Може. Може, може. Да. Многу ви благодарам на ова ваше гостување. Секако дека ќе имаме можност за повторно, затоа што стана уште многу предизвици. И можност, мерсиха да му врати на Ерхан за некои йога вежби, со некои йога вежби. И плюс во наредното гостување ќе видиме уште на колку плюс инструменти ќе свирите, тоа индиските треба да ги прочепкаме малку. Дефинитивно, пошто тоа е... Да? Мерче? Последен предизвик за брат ми. Да стави турски фес на глава. Сестра. Морам да му вратам искра. Сестра. Душата ми ја изваде. Како, ео, на кој, кој на кого, ако не својот на свој? Ама и во тому, па да, личен е. Убав е. Не. Добро. Епа, поздрав тогаш официјално. Се не знам ако се поздравуваме, се вади фесот или не. Многу ни беше драго што се дружевме. Фала ти, емисијата ти е супер. И здравје да се оправиме. Со мерсика ќе ти го дојдеме директно во студио и ќе те свириме лајф. И таткови и мајкави. Уште поубаво, цел оркестар. Сите заедно. Сите, да. Топтан. А заборавивме да кажеме мајка ми освен што е соло пејач и многу добро знае да диригира. Цел живот. А па, сите мајки знаат да го прават тоа, да ти кажам. Да. Сите паметни жени.